Резервната варијанта за Западен Балкан и за партнерите од истокот, која по францускиот председател Макрон вчера ја најави председателот на Европскиот Совет, не би требало да ја засега Македонија, убеден е премиерот. Синоќ имал подолг телефонски разговор со Макрон и вели дека тоа се само размислување и концепти кои се уште не се презентирани пред Европскиот Совет. Во Европската Унија постои процесот на проширување, во кој што процес ние сме дел, и секако дека тој процес на проширување, кој што е направен според новата методологија на кластери на отварање на поглавја, не треба и јас верувам дека нема да биде засегнат од нормално усогласувањето на Европската Унија со новото геополитичко окружување во Европа и односите кои што ги има во моментов Европа со војната во Украина. Но Шарл Мишел на Твитер најави дека ќе предложи пред Европскиот Совет да се одржи конференција за ова прашање по летото. Групата што тој ја нарекува Европска геополитичка заедница би ја сочинувале земјите кои се или кандидати за пристап во блокот или се стремат да станат такви. J'appel de mes vœux la création d'une communauté géopolitique européenne, l'objectif étant d'approfondir les convergences, d'approfondir les coopérations opérationnelles pour relever les défis communs, la paix, la stabilité, la sécurité sur notre continent. Опозицијскиот лидер е категорично против ваква резервна варијанта за ЕУ. На Македонија не е местото во втората лига, бидејќи како MVP досега направи за таа истата Европа како никој друг. Така да Македонија е MVP во тоа друштво и треба да биде во првата петорка, во првата лига, бидејќи историски гледано, но и во поновата историја, ако како и да земете, можете да заклучите дека Македонија многу повеќе од било кој од овие држави направи за европските вредности. Идејата за европска политичка заедница за прв пат беше промовирана од Макрон пред 10 дена, кој рече дека во неа би се вклучили Украина, Молдавија, Грузија, но и Британија, која излезе од ДЕУ. Изјави дека ова е неопходно затоа што некои држави нема да можат да влезат во Унијата во следните години, па и децении. Потенцираше дека придружувањето на таа заедница не преудицира нужно идно членство во ЕУ, ниту пак би била затворена за оние кои ја напуштиле Унијата. Макрон ја има поддршката од италијанскиот премиер Марио Драги, кој оценува дека со тоа би била создадена Европа во две брзини. И германскиот канцелар Олаф Шолц по разговорот со францускиот председател во Берлин ова го нарекол многу интересна идеја, имајќи ги предвид големите предизвици со кои е соочена Унијата, но и укажал дека таа не сме да го спречи она што е почнато, а тоа се барањата за членство во ЕУ на кои се работи долго со земјите од Западен Балкан.